Испреплетувајќи симптоми од многу болести, подмолниот синдром астма тешко се дијагностицира кај малите деца. Дека генетиката замешала прсти во предизвикувањето на астмата не е исклучена можност, но и алергијата, екземата, физичкиот напор, климатските промени, влакната, поленот, хемиските материи се чести причинители. Една од причините е пушење на мајката во текот на бременоста, втора причина е пушење на мали деца, трета причина може да биде конзумирање на храна со додатоци со хемиски, како што се бензоати, како што се вештачка храна со еден збор. Деца што не се доени три пати до четири пати повеќе заболуваат од респираторни болести, отколку деца кои што се доени. Најмалку, значи, се препорачува да биде детето доено барем до годината, во нови со поновите сваќања се препорачува и до 2 години. Во 2009-та, според Светската здравствена организација, во светот 300 милиони се болни од астма. За годинава извештајот се очекува со 7 до 10% заболени од вкупната популација. Причината е се побрзата индустриализација на светот и се разбира глобалното уништување на почвата, на воздухот. Се разбира дека тие стануваат се по-нечисти. Во Македонија се регистрирани 150.000 болни од астма, од кои што 5% се деца. Во наша ординација има 150 болни од астма деца, кои што представува околу 5% од општиот број пациенти. Ако за период од 2 години кај вашето дете има континуитет во кашлање, отежнато дишење или стружење и пискави гласови, тогаш детето има астма или набрзо ќе ја добие. Астмата не е заразна болест, астмата не се пренесва и ова прашање е добро да се надоврзам на она што сакав на крајот да го кажам, дека многу деца кои што се астматичари се различно социјално третирани, едни се во негативен смисол отфрлани се од средината како астматичар, а други се кај покултурни луѓе, кај пообразовани луѓе се прифатени и се психичкиот фактор, затоа што напад на астма може да детето да добие и од психички стрес. Македонија со климатската предодреденост да цветаат растенија од напролет до декември има влијание врз оваа болест која не е пренослива. Тие првите 2 години на напади добиено, почни лекувањето. Ако е лекувањето правилно лекувано, по тие доктринарни стави што се по светските протоколи, прогнозата ќе биде сигурно добра и лекувањето и со пубертетот најверојатно ќе се исчезни. 1% од децата, за жало, стануват со понатаму со астма, треба да биде лекувано од специјалист, од субспецијалист, пулмолог, алерголог за деца, педијатр. То во битува немаме така. Овој синдром се лекува со кортикостероидни лекови, општо прифатени во светот и имаат иста примена и во Америка и во Македонија, кои ако навремено се дадат во 3 или 6 месечна терапија по правилен шаблон, доза и време, резултатите би биле исчезнување на астмата кај детето во целост после пубертетот, но 1% од заболените никогаш не се ослободуваат од неа.